Новата концертна сезона 2018-2019 на Македонската филхармонија ќе стартува на 27 септември под името Ново утро, кога под палката на маестро Јерухам Шаровски од Израел ќе настапи фантастичниот француски пијанист Лука де Барк, лауреат на престижниот натпревар Чајковски. И оваа година, покрај делата од класичната литература и современи премиерни дела, програмата ќе биде збогатена со композиции од македонски автори, а на подиумот со Македонската филхармонија ќе застанат и фантастични македонски солисти, меѓу нив и Ѓорги Цинциевски на контрабас, Нина Костова Јаневска на пијано, Милан Силјанов како вокален солист, како и нашите диригенти Борјан Цанев, Сашо Татарчевски. А првпат со филхармонијата ќе диригира Виктор Митревски, кој доаѓа од школата од Виена. Ќе бидат изведени и македонски дела од автори како Сони Петровски, Владимир Николов и Љубомир Брангјолица. Покрај главната програма, односно концертите кои што ќе се одржуваат во големата сала, меѓу нив и детските концерти, Македонската филхармонија најави и интересни настани кои ќе се случуваат во малата камерна сала. Со новата програма Македонската филхармонија ќе ја стартува сезоната и со нова маркетиншка кампања и со нов слоган „Високи вибрации“. Македонската филхармонија за редовните посетители на концертите ќе овозможи блок билети во кои ќе бидат вклучени сите концерти по цена од 9000 денари, а кои ќе може да се набават до 20 септември. Исто така, Македонската филхармонија новата концертна сезона ќе ја стартува со кампањата „Без мобилни“, која треба да ја зголеми свеста кај посетителите да не ги користат своите мобилни телефони за време на музичките настани.